Денеска, значи, потпишавме меморандум за соработка со познатата компанија, значи, Johnson Control, овде кај нас. Ова е само еден свечен чин кој доаѓа после неколку активности кои заедно веќе сме ги направиле. Ние како универзитет и јас посебно не сум присталица на потпишување на многу меморандуми за соработка. Потпишуваме само такви меморандуми за соработка кога имаме навистина партнери, идентификуваме заеднички ресурси, да тоа и продолжи таа соработка. И јас сум сигурен дека со досегашната соработка што сме ја имале, веќе неколку посети од нашиот универзитет и од менаџерскиот став на факултетот и од студентите веќе се направени во компанијата. Во самата компанија, во лидерскиот тим препознавме луѓе кои навистина знаат да го ценат делот на универзитетот и заеднички пристап кон производство на нови знаења и нови продукти. Значи, ова е една рамка со која се овозможува на нашите студенти во стремежите на универзитетот да биде универзитет на третата генерација, значи да се интегрира неговото работење со потребите на реалниот пазар. Нашите студенти прво, значи, во текот на нивните студии да имаат можност дел на интерншипот и практичната работа да ја реализира, значи, во оваа реномирана компанија која ги користи најсовремените технологии во нивниот домен. Исто така, со идентификација на заедничките ресурси, ќе се обидеме, значи, да реализираме заеднички проекти во овој домен и исто така експерти од Johnson Controls ќе ни помогнат во реализирање на клиничкиот дел од наставата, ќе може да дојдат тука, значи, и да пренесат делови од нивниот практичен опус при вршење на оваа благородна работа. Значи, јас сум оптимист дека ние не само ова што сме го потпишале, туку многу повеќе ќе успееме со заеднички ангажман да ги реализираме и која ќе биде бенефит на обете институции.